Министерот за надворешни работи треба да води сметка дека тој ја добива својата месечна плата и овој, би рекол, луксузен живот кој што го води од граѓаните во Македонија. И треба да ги штити интересите на граѓаните во Македонија, не да ги штити интересите на граѓаните во случајот на соседна Бугарија. И мислам дека треба малку поодговорно да се однесува кон чувствата на граѓаните во Македонија. Тука пред се мислам на чувствата на македонците. И мислам дека ваквите изјави не само што не одат во прилог на релаксирање на и онака поларизираната состојба, а поларизиране поради однесувањето на владата и подпишувањето на оние екзибиционистички калкулантски договори со кои што ние како македонци губиме се, а бугарската држава добива се, тоа кое што го бара. И затоа мислам дека во периодот кој што следи, единственото нешто кое што на нему му преостанува е пред се да им се извини на неговите сограѓани македонци за болката која што им ја нанесе со неговото министерување и со начинот на кој што го води овој процес со нашиот источен сосед и да даде поддршка на македонците од таа страна на границата во насока на тоа да тие културно се организираат и да можат да ги остваруваат своите права таму во Бугарија, а не да биде против нив, практично како што тоа го прави во своите изјави.